Добро утро, Бранко. Секако дека се слушаме, добро утро до гледачите, до екипата која што ја реализира денешната емисија. Нашата локација на Асфалт Аеродром, поточно Трговскиот центар Капитал, каде што денеска започнува традиционалната 10-та поред манифестација Среќна Баба Марта. Организатор на настанот е Центарот за научно истражување и промоција на културата АХМУ. Са манифестацијата е тесно поврзана со традиционалниот украс Мартинките како дел од нематериалното светско културно наследство кое што е на листата на УНЕСКО. И нова тема побаравме соговорничка која ако не е директорката на ХМУ Василка Димитровска. Добро утро и благодарам за позитивниот одговор за разговор, Василка. Така, добро утро Кристина, добро утро на сите гледачи на македонската телевизија на утринската програма. Големо е задоволството да се гостува на националната телевизија и морам да кажам, за да не заборавам, дека веројатно македонската телевизија, МТВ, МРТВ и радиото во овие 10 години и имаат одиграно можеби најголема улога за промоција и за едукација во врска со обичајот Мартинки. Години наназад, особено поинтензивно последниве, неколку зборуваме за тоа колку треба да го чуваме и негуваме нашиот национален и културен идентитет. Има ли поубав начин од негувањето на мајчиниот јазик од една страна и од друга чувањето на обичаите и традицијата? Март е тесно поврзан со Мартинките, еден убав обичај за кој секоја година зборуваме. Така, да. Да ги чуваме и да ги заштитуваме, да ги промовираме и да едуцираме за нашите обичаи, за нашата традиција, за нашето културно наследство е обврска на секој граѓанин на Република Македонија според закон. Така да тоа е нешто кое што сите треба да го практикуваме. Инаку е само една мала корекција. Денеска не е прв, денеска е последен ден од нашата манифестација. Таа започна во понеделникот во 12 часот, беше вчера и денеска ќе бидеме тука на вториот кат од Капитол Мол, помеѓу 12 и 20 часот. Но е прв ден кога може да се користат мартинки. Така е, така е. Стрекна Баба Марта, 10-та година поред, со многу убава програма. Како се им го задржувавте да ново во вниманието на нашите граѓани? Така. Со текот на годините, за овие 10 години, Стрекна Баба Марта, или така го нарековме, нашиот проект за промоција на обичајот мартинки, прерасна во една огромна манифестација за која што ни треба еден сат да ја склопиме и да расклопиме и тоа е причината поради која што нели не снимаме горе на манифестацијата, туку долу на промотивниот штанд. Се состои од неколку компоненти, секој пат имаме базар на ракотворби каде што луѓето можат да си набават мартинка за себе или за своите најблиски. Потоа имаме детско каче, особено внимание посветуваме на децата. Вчера имавме на вистина многу деца бидејќи ни беше закажана и детска креативна работилница, но тоа детско каче си стои и можат и денеска помеѓу 12 и 20 часот сите родители или баби и дедовци со дечиња да дојдат да можат да изработуваат мартинки, да можат да цртат, да бојат, да ја видат галеријата на мартинки од други деца кои што тоа го правеле. Што имаме друго? Имаме десетина огромни банери, постери на 4 различни јазици, всушност тоа се јазиците на оние држави преку кој што е впишана ова мултинационална апликација за мартинките во УНЕСКО, македонски, романски и бугарски, и секако и на англиски се преведени. Тие се убаво дизајнирани и прилагодени, баш вака, за простор во јавноста и на еден многу убав начин едуцираат за самиот обичај мартинки, за практиките, географската дистрибуција и сето тоа. Сега не заборавам ја, уште нешто да имаме исто така изложбен дел со мартинки од Романија, Бугарија и од Македонија. И морам да нагласам дека за оние кои што се уште може би не знаат, во 2017-та обичајот мартинки се впиша на листата на нематериално светско наследство, на репрезентативната листа на УНЕСКО, а ХМУС како граѓанска организација која што ја подржа таа апликација стана правен носител на мартинките во УНЕСКО во името нели на Македонија. Секако, носители на мартинките се сите луѓе кои што го практикуваат овој обичај. И ова што го споменавте, мартинките се традиција препознатлива за нашите простори, но се чини дека низ ова што го правите, низ годиниве им давате и душа и век, овозможувајќи истава оваа традиција да не падне во заборав. Каков е вашиот впечаток, успевавте ли во мисијата низ годиниве? Да.
Па, морам да кажам дека беше прилично тешко и голем предизвик во овие десетина години. Значи, ние се нафативме да ја подржиме апликацијата некаде конкретно на 2013 година и морам да кажам дека тоа се заложби не само на Хаемус, туку на Министерството за култура, управата за заштита на културното наследство и секако Институтот за фолклор Марко Цепенков од Скопје. Ги поздравувам сите колеги кои што ни дадоа подршка, не едуцираа, не насочуваа сите овие години. Иако менеджментот и како е обмислена целата манифестација, се разбира е наша. Да не кажам скоро па моја, бидејќи мене тоа ми било сон од дете, моите баби, моите прабаби го практикувале овој обичај и ете јас сум некој кој што тоа го продолжува и сакам да го промовирам во јавноста, сакам луѓето да знаат и да практикуваат и најмногу се да ја направат разликата помеѓу религија и помеѓу традиција, тоест она што е културно наследство и е поставено на листата на УНЕСКО. Да не ги мешаат овие две работи. Каков е впечатокот, како реагираат младите? Кои се најчистите прашања кои што ги поставуваат? Па, нас, едно од најголемите таргетни групи ни се децата, бидејќи знаете, кога едно дете, една, две, три, четири години поред, ке гледа за мартинките, ке ги учи, еве, овдека, тука гледаме, нели горе може да прочитаат и на постери, да цртат, да бојат, да им посветуваме посебно внимание, сепак ние сме неколку луѓе на манифестацијата, помеѓу кои што секој пат има студенти од Институтот за етнологија и за антропологија, при ПМФ од Скопје, се разбира дека тие се најповикани и најсоодветни за ваков тип на наследство, нели, да го објаснуваат, да го интерпретираат, да ја прават комуникацијата со посетителите и пред се со децата. И сметаме дека за 10 години, колку што ни е овој јубилеј, навистина сме постигнале многу, многу луѓе сме едуцирале, многу луѓе сме израдувале. И сметаме дека сме завршиле голем дел од нашата мисија. Најосновните работи кои што треба да се знаат за мартинките ги имаме овде. Се плетат традиционално од црвен и бел конец, да. Се носат додека не се види првата птица преселница и потоа се закачуваат на дрво или се ставаат под камен, да. Посакувајќи се среќа за себе и најблиските. Да. Што си посакувате вие на овој 1 март? Вака сега, вистина е дека се става, кога мартинката се носи нели прво на како беџ или на рака или на некој дел од телото и кога ќе се види првото расцветано дрво или првата птица преселица, штрк или ластовичка, се ставаат под камен, се ставаат на расцветано дрво. Има варијанти во Скопје и Скопско, каде што дури се ставаат под черга, што ние на нас ни беше многу интересно. Може би некој друг пат ќе има прилика. Ние минатата недела ја промовиравме нашата научна публикација мапирање на обичајот мартинки во Скопје и Скопско и тука излегува наистина многу интересни одговори од нашите повеќе годишни истражувања. Вашите гледачи на македонската телевизија може да појдат на сајтот на Хаемус, ОРГМК и слободно да ја превземат во електронска форма оваа публикација за повеќе да се информираат. Меѓутоа, ова се главните нели, елементи на самиот обичај. Обично се закачува мартинката или се става, рековме, нели, под камен или се закачува на дрво. Секој посебно си замислува желба и таа желба не треба да се каже, за да може да се реализира. Абсолютно. Па така, јас ќе ја задржам за себе, која ќе се закачам првата мартинка. Да, да, па обично ми се исполнува секој година, пошто сепак треба да се замисли некоја желба која што е реална. Но драго ми е што мартинката се закачува во природата. Таа и на времето се правела од природни материјали и на крајот нели се враќа во природата, со што се заокружува еден убав циклус на пролетна обредна активност, како што нели милуваат да ја нарекуваат етнографите и етнолозите. И се разбира за еден од, веројатно, може би, заедно со Ѓурѓовден, најубавите, најцветните пролетни празници кои што ги имаме на овие простори. Василка, благодарам за разговорот и информациите во денешното издание на Македонија наутро. Следната средба кај нас во студио. Се разбира. Голем поздрав до вас и уште еднаш да ги поканам гледачите на македонската телевизија, на утринската програма, да дојдат уште денеска на вториот кат од Капитол Мол, каде што можат, не мораат да си набават мартинка, едноставно си пројдат некое убаво време и на крај да заблагодарам на менеджментот и на собствениците на Capital Mall, нашето партнерство трае веќе 5 години,
И голема благодарност за разбирањето кој што го има за оно што го работи HMS. Благодарам вас, Тулка. Уште сосема накуса една информација. Мартинките се секако дел од нашата традиција. Споменавме дека се плетат од црвено-бел конец. Црвената боја значи живот, белата значи здравје. Меѓу другото, мартинките се силен израз на пријателство, што значи дека денеска може да набавите мартинка и да ја подарите на оние кои што вам ви значат. И јас одам на вториот кат да ги набавам мартинките за вас, колеги.